И аз почвам да му се явам като гей на програма. На програма? На програма. Да меняш глас така се. А му се явам и че ти кажам точно как сега. Драво, Петровски ми треба да молам, ако може да го добием на телефон. Ние кажу име да ме синоча слетале во земјани пред базенот у Карпош и тревата е изгорена, пожолтена е цела и се јавуваат. Прво пуштаме сведоштвава. Од сведоштва вика, јас како што си доаѓав од пазар и ка одам со оваквото со торбите вика, у едната црвени пиперки, у другата зелени пиперки. И одеднаш пиперките вака ги гледам, у двете торби пиперките обелеа најднаш. Кога се вртам овака, гледам нешто вжупнуко се дигна од озгора и тревата цела изгорена. Стои да кажеш, лужито се смеја. А иначе, животно искуство ми е, кога кажу е жива вистина, ага, никој не ти верува и вија, а кај ти тек да се ова паже, ова каже. Седам пред полиција, на едно столче на скалите, пушам цигари, тука полицајецот и он пуши цигари и поминуваат лужи, мало место сите се знаеме. Е, шо преш ме тука? Е, му викам, брат ме е у притвор, му викам, па чекам 7 сата да дојде. Ха-ха-ха-ха! Абе, како ти текстувате овакви работи, ми се са байли?